which tu ne predstavite molice, i pomoći sve za sve. Počitovani su grajnje, dame i gospoda, dobro večer. Струмица од секогаш знаела да го каже своето предвиде за сите позитивни нешта кои го возможуваат да се направи значаен исчекор за напредокот на заедницата и општеството. Тоа со задоволство го правиме и овој пат, давајќи целосна поддршка на кампањата на секое дете му треба семејство, што е спроведува Министерството за труд и социјална политика и УНИЦЕФ во соработка со ЕСОЕС Детско село. Поддршката на оваа кампања значи поддршка на хуманоста, на љубовта кон децата, на подадената рака и на подготвеността да се стори добро дело. Токму затоа, нужно е да бидеме луѓе во вистинска смисла на збор. И ние, некои сме биле деца, а денес и сами ќе се грижиме за нашите деца. За нас, некогашните деца, но и за сегашните, збор, семејство е непроценливо значаја. Семејството е символ на сплотеност, љубов, топлина, заштита и меѓусебна грижа. За жал, постојат и такви деца, кои од разноразни причини без собствена вина го живеат својот живот во институции за згрижување на деца. Далеко се од можностите да ги почувствуваат споменатите атрибути на семејството. Нели е време да се запрашаме со што тие деца го заслужуваат тоа? Нели е време да споделиме со нив човечност и љубовта за тоа да го добијат онаа што вистински го заслужуваат? Тогаш, ајде да го разбудиме човекот во секој од нас и да направиме нешто што со што ќе се гордееме. Поради се во ова, кампањата на секое дете му треба семејство заслужува внимание и почит, но и вистинска имплементација во реалниот живот. Се надевам дека добрите луѓе ќе направат добри дела и дека оваа кампања ќе ги даде посакуваните резултати за доброто на децата и за нашето сеопшто добро. Ви благодарам.